посилните покотници і стрел. Тівкує в окуменовското село Габреш. Грозомурното убійство я потрес околієта. Ну і державата. От како 66 годишен маж, по банална расправія, гіліші от живот своята 3 години помлада сестра. Не застанал во кривавиот поход і пукал во своите двајца внуци. Едни от починал на лице место, неговиот брат се бори за живот во окуменовската болница. Пукачот, нивниот чичко, не планирал да бега. Тој самиот се јавил во полицијата и поберал да биде приведен. На 21.2.2024 година во 12.25 часот полициски службеници од СВР Куманово го лишиле од слобода ДД 66 затоа што во село Габреш Кумановско поради нерасчистен имотноправни односи пукало догнено оружје кон неговата сестра ДР 63 и незините синови ЖР 36 и ТР 38. Итна медицинска помош констатирала смрт кај ДР и ТР, додека ЖР со повреди е пренесен во Обшта болница Куманово. Увидот е во тек. По увидот на крим техниката се замина и сопругата и малолетното дете на повредениот внук, а катанецот остана да сведочи за немилиот настан. Габреш е ретко населено место, но не изостанува со приказните кои се плетат за това семена трагедија. Извори за Телма вела дека убиецот бил роден во селото Габреш, па заминал во Германија и по подолг период се вратил во Скопје. Некое време престојувал таму пошто се вратил во селото и по извесен период го сторил делото. Изворот вели и дека ранетиот внук, кога имал 16 години, лежал во поправен дом поради убиство.